Македонија е единствена земја во светот што има колективен имунитет по природен пат. Тоа го потврдуваат и податоците. Дури 60 до 65% од населението веќе го има прележано коронавирусот. Загрижувачки е што колективниот имунитет не го достигнавме со вакцини, како останатите земји. Туку цехот го плативме со повеќе од 155.000 заразени и дури 5.356 изгубени човечки животи. Според експертите, тоа е превисока цена. Кривата епидемиска се стреми кон долу и би требало некаде до крајот на јуни, може би почетокот на јули, веќе да се соочиме со едно ниво на циркулација на вирусот на спорадично ниво, значи поединечни случаи да се јавуваат. Друга земја, како нашата, што на природен начин претежно го гради колективниот имунитет, право да си кажам, јас не сум чул за таква. И во таа смисла сме куриозитет, веројатно, во светов. И би рекол, секој зло за добро, знаете, некогаш да си мала држава, ете, се покажа дека има и предност. Според докторите, единствено оружје во борбата за старото нормално е вакцината. Но битката ќе се добие само ако граѓаните сакаат да се вакцинираат, а имунизацијата се спроведе навремено и брзо. Она што загрижува е малиот интерес за вакцинација. А според неодамнешната анализа на Галуп, Македонија се најде и на листата на држави во кои над 50% од возрастните граѓани се изјасниле дека не сакаат да се вакцинираат. Од помалите земји во Европа, само Малта има постигнато колективен имунитет. Но за разлика од нас, таму наместо со илјадници заразени и починати, колективниот имунитет се изгради со имунизација. Дури 70% од возрастните граѓани се вакцинирани со една доза од антиковид вакцината.